Добро, вечерва попладнево имавме втората консултативна средба со премиерот во врска со уставните амандмани. Уште еднаш ги потенциравме нашите барања и генерално го усогласивме и текстот на амандманите кои што ќе бидат инкорпорирани во уставот. Добивме уште еднаш согласност од страна на премиерот дека имаат разбирање за нашите амандмани и дека тие ќе бидат прифатени. Се надеваме дека во текот на утрешниот ден, рано, бидејќи владата утре има состанок, а после тоа треба да го достави документот до собранието, новата пратеничка група ќе излезе со текстот на амандманите кои што ќе бидат прифатени од страна на владата, а тие амандмани се однесуваат, како што ви е познато, на дополнително за сврстување и зачувување на македонскиот идентитет, на македонското културно-историско наследство и на македонскиот јазик. Вториот амандман се однесува на обезбедување на гаранции за спроведување на целиот договор, односно евентуална можна ништовност или нестапување на сила на договорот, доколку другата страна не го ратификува во својот парламент и не ги ратификува документите кои што обезбедуваат влез во НАТО. И третиот амандман се однесуваше на внатрешната употреба на новото име, односно со нашиот предлог се предлага сукцесивна примена на новото име или, да бидам појасен, со отварање и затварање на поглавијата за кои што треба да преговараме за влез во Европската Унија, на тој начин ќе биде и пременувано името во зависност кое од поглавијата ќе биде редоследно отворено. Тоа беше генерално она што го зборевме денес. Разговаравме и за нашата четврта точка. Телото или комисијата која што ќе работи на внатрешно помирување, меѓупартиско помирување и, би рекол, меѓуграѓанско и човечко во обшеството, треба да започне ефективно да работи од понеделник. Договорено е колку членови ќе има тоа тело, кој ќе партиципира во тоа тело и од понеделник кога ќе почне со конкретна работа тоа тело, како што ќе се разработуваат темите во тоа тело, така благовремено ќе добивате информација за истите. Тоа е генерално она што вечерва го разговаравме. Премиерот споменува 4 до 5 амандмани, вие споменувате 3. Да, како ќе бидат? 4. 4 амандмани, за 4 амандмани се разговара, да. Добро. Како ќе бидат вградени? Дали тие ќе бидат дел од оние амандмани што ќе ги предложи владата? Значи, постојат два начини, или тие да бидат инкорпорирани во амандманите што ќе ги достави владата до собранието, или па во напредната фаза да се поднесуваат како наши амандмани на амандманите од владата. Затоа вечерва дополнително ќе одлучиме, но било како и да е, битно е што владата имаше слух и сенс за нашите барања, а ние со тоа сме убедени дека ќе направиме дополнителна заштита во сите оние сегменти за кои што претходно ви говорев. Тоа значи дека владата ќе ги прифати, добивте дефинитивно дека ги прифаќа вашите амандмани? Да, добивме дека ќе ги прифати амандманите, меѓутоа сега разговаравме на претходното прашање за формата. Дали владата ќе ги инкорпорира на утрешната седница нашите барања, а кои ќе ги артикулираме пред одржување на седницата, пред јавноста зборам, или па ние ќе доставиме дополнителни амандмани на амандманите што ќе ги достави владата до собранието. Затоа наknаме дополнително во текот на вечерта ќе одлучиме и во текот на утрешниот ден рано сабајлици излеземе во јавност. Тоа не е прилично вознемирен кога гласате за отворањето на уставот, дали со прифаќањето на вашите барања мирно ќе гласате? Ќе бидете помени кога ќе гласате? Добро, ова е сензитивна тема и сите во Република Македонија на свој начин се вознемирени. Јас сум убеден, прво, дека договорот е во целосна корист на Република Македонија, убеден сум дека не е така. Договорот има многу штетни работи во себе. Меѓутоа, од друга страна, дека убеден сум и дека, за жал, од 90-та година до денес сме имале многу можности и прилики да направиме, можеби, подобар договор. И овој договор сега во ова констелација на односи и во Република Македонија, меѓутоа и во регионот, е нешто што би требало да го прифатиме за подобро на нашата држава и на сите граѓани на Република Македонија. Се разбира, ние сме убедени дека со овие амандмани што ги поднесуваме, во многу ќе допринесеме да
се добие дополнителна заштита во сите оние сегменти што предходно говорев. Господин четвртиот амандман што се поднесе оставка од партиските функции, дали ќе ги повикате и нив да гласаат? Сите пратеници што би сакале да го поддржат овој договор се добре дојдени. Тоа треба нив конкретно да ги прашате нашите колеги. Односно четвртиот, дали имате информации дали во него учествуваат и членови на најголемата опозицијска партија ВМРО-ДПМНЕ бидејќи беа против тоа тело? Искрено ви кажам, немам слушано, не ја знам конкретниот став на ВМРО-ДПМНЕ, нашата матична партија, каков е ставот, меѓутоа би било добро да учествуваат и тие, бидејќи се нашата идеја е да направиме едно колективно помирување помеѓу сите партии, помеѓу сите етнички заедници, помеѓу различните вери, националности и така натаму. Се надевам дека тоа тело ќе успее во својата работа и дека конечно такво едно тело и неговите придобивки од работењето ќе бидат во корист на целото општество. Дали тоа ќе биде така или не, ќе видиме, меѓутоа ние сме убедени дека тоа тело ќе вроди со успех, дополнително што и од страна на владеачкото мнозинство, без разлика дали тоа доаѓа од Социјалдемократскиот сојуз или ДУИ или коалиционите партнери, сме охрабрени дека и тие се заинтересирани да партиципираат и дадат активно учество во ова тело. Рековте дека сте разговарале кои ќе бидат членови на телото за помирување, кои ќе бидат, не кажете? Од наша страна кои ќе бидат? Не, добро, ние ги имаме определено нашите членови, не знам кои се другите. Добро, дополнително, е веќе до понеделник ќе имате уште еднаш конкретен одговор кој ќе биде членовите и кој ќе биде председател на тоа тело. Како ќе постапува телото во однос на судските постапки? Не го разбирам прашањето. Во однос на судските постапки, дали како ќе постапува телото за помирување? Видете, прво треба да ја отвориме работата на тоа тело, да ги поставиме контурите. Па после тоа заеднички е подобро членовите на тоа тело да изгледат пред медиумите и да го кажат планот и начинот на кој што ќе функционира тоа тело, кои се целите и на кој начин ќе дојдат до тие цели. Мислам дека е неблагодарно однапред да прејудицираме на кој начин ќе се врши целата работа, бидејќи добро е да се слушнат и другите членови што ќе партиципираат во тоа тело. Ви благодарам. Благодарам.